Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски, а со вас во оваа емисија ќе биде Јулија Велковска. Денеска во САД се прославува денот на Мартин Лутер Кинг, роденденот на славниот поборник за граѓански права. А утре пак во официјална посета на Вашингтон ќе престојува председателот на Кина Хју Џинтао. Фокусот на разговорите ќе биде нивото на вредноста на јуанот. Следат најновите вести. Со активности и учество во проекти за јавното добро во САД се одбележува денот на Мартин Лутер Кинг, славниот активист за граѓански права. Председателот Барак Обама ќе учествува на настани во Вашингтон, а членови на неговиот кабинет на иницијативи широм земјата. Кинг беше баптистички свештеник кој во 50-тите и 60-тите години се бореше против дискриминацијата присутна главно на југот на САД. Стана особено познат по успешните протести против сегрегација во јавниот сообраќајен систем во Монгомери, сојузната држава Алабама. Во 1964 САД го усвои актот за граѓански права со кој сегрегацијата стана незаконска. Истата година Кинг доби Нобелова награда за мир. Врз него беше извршен атентат на 4 април 1968 година во Мемфис, сојузната држава Тенеси. Вредноста на јуанот во фокусот на вниманието непосредно пред официјалната посета на кинескиот председател Хју Џинтао на Вашингтон во вторник. Тројца законодавци од Демократската партија најавија легислатива за да извршат притисок врз Кина да ја прифати реалната вредност на својата валута. Американски официјални лица велат дека повисоката вредност на јуанот ќе придонесе за поскапување на кинеските производи, што би помогнало за олеснување на огромната трговска нерамнотежа во корист на Кина. Предходно во изјава за два американски весника, кинескиот председател не даде никакви знаци дека е подготвен да ја промени политиката по прашањето. Од Холивуд доделени наградите Златен глобус на Странската новинарска асоциација. Филмот Социјална мрежа за популарниот Фејсбук беше голем победник на синоќешното доделување и тоа во 4 категории: најдобра драма, најдобар режисер, најдобар сценарио и најдобра оригинална музика. Кому ќе припаднат наградите Златен глобус по традиција се смета за добра назнака и кој ќе добие Оскар. Доделувањето на Оскарите е закажано за крајот на февруари. Нарачајте бесплатен календар на Гласот на Америка за 2011. Појдете на www.glassnaamerika.com или пак на нашата страница на Facebook Глас на Америка. Инцидентот во Аризона повторно ја отвори дебатата за правото на носење на оружје во САД. Јавноста во оваа земја поделена околу носењето на оружје. Уставно право, но дали и опасност? Прилог за размислувањата на оваа тема. Ракувањето со оружје е секојдневие за Шон Дуел и неговите синови. Првенствено го користиме за лов за да обезбедиме храна за семејството, но сакаме да гаѓаме и во мети. Дуел живее во предградие на Тусон, сојузната држава Аризона. На скришно место во спалната соба чува полуавтоматско оружје. За лична заштита, се надевам дека нема никогаш да го употребам, но поправо би го имал отколку да го немам. Оружениот инцидент во Тусон го сврти вниманието на флексибилниот закон за поседување оружје во Аризона, за кој критичарите велат дека му го олеснил на 22 годишниот Джаред Лафнер да дојде до пиштолот со кој пукаше. Джонатан Лови од Центарот за спречување на оружено насилство од Вашингтон ги критикували одамнишните промени во законот на Аризона. Сега практично секој може да носи скриено оружје без дозвола. Лови вели дека дебатата не е за или против оружје, туку дали тоа треба да биде во раце на опасни луѓе. Националното здружение за пушки, моќна организација, успешно лобира во Вашингтон за да спречи рестрикција при купувањето на оружје. Во Аризона оружјето е дел од секојдневието. Дури конгресменката Гифордс има пиштол Глок, како оној со кој беше погодена во главата. Жителите на Аризона пак со различни мислења. Многу е лесен патот да стасате до оружје и лично сметам дека не постои причина граѓанин да поседува полуавтоматски пиштол.
Треба да имате заштита. Оружјето припаѓа на вистинските луѓе, но тешко е да се направи разлика кој е во ред, а кој не е. Анкети широм свет покажуваат дека многумина сопственици на оружје би прифатиле некои ограничувања доколку тоа би спречило трагедии како она во Тусон. Компјутерите го менуваат секојдневниот живот, наоѓаат свој пат и во медицината при обука на здравствени работници, а нудат и терапија за пациентите. Во продолжение прилог за напори на научниците за креирање на високотехнолошки програми за американската армија, што ќе бидат од помош и за цивилите. Војниците може да ги надминат траумите од бојното поле преку интерактивна програма што ја разви Универзитетот во Јужна Калифорнија, вели психологот Скип Ризо. Пациентот е во целосна контрола, но можеме да го ставиме во средина, во која постепено ја зголемуваме незината провокативна природа. На тој начин, пациентот добива можност да се соочи со травматичните сеќавања и емоционално да процесира дел од она што го измачува. Компјутерски создаден воен ветеран игра улога на советник во оваа програма преку интернет. Тој на војникот му дава прелиминарна проценка на симптомите и може да препорача војникот да поразговара со професионалец за своите маки. Истражувачите од Универзитетот во Јужна Калифорнија исто така развиваат програми за физичка рехабилитација на повредените војници, модифицирајќи ја технологијата од компјутерските игри. Психологот Ризо вели дека иако виртуелните програми не може да го заменат односот со реалното лице, сепак представуваат добро дополнително средство во терапијата. А утре во Newsflash дали постои надеж за подобрена политичка клима во Вашингтон. Американците сакаат да видат дали новиот состав на Конгресот ќе најде заеднички јазик по бројни прашања. Гледате утре во Newsflash. Утре во Newsflash, потрага по заедничка основа. Дали новиот состав на Конгресот ќе успее да прејде преку политичките линии на разидување? Гледате утре во Newsflash. Тоа е се за ова издание на Newsflash на Гласот на Америка на македонски, а од студиото во Вашингтон јас сум Јулија Велковска. За најнови содржини посетете нашата веб страница glaснaamerika.com. Благодарам на вниманието и пријатна вечер.